книгата се доволно провокативни да ова книга биде читана посебно во Македонија и од албанците и од македонците, од што би издвоил една реченица која ја наведува самата авторка, а тоа е дека гласи: конституирањето на албанската нација не беше толку посебно колку што се прикажува. И ова е доволна читателска провокација за да се чита целата книга, или објаснувањето на познатата албанска изрека од едниот албански преродбеник Васо Паша, кој во една своја поема која албанците ја третират како своји основни текстови за перцепцирањето на нацијата, вели: феја шиптарите шиптарија, дека верата на албанците е албанството. Како тоа дошло до таа изрека и што воопшто тоа значи? Мислам дека се овие многу важни аспекти за осознавањето на она вечитото прашање тука во Македонија, поставено на неколку пати од македонците и вице верса, значи да бидам фер и кон македонците и кон албанците, и ние албанците ги прашуваме македонците што народ ќе бевте. Значи, и мислам дека во ова книга има доволно одговори за тоа што народ ќе бевме ние албанците, па може би покасно во некоја друга книга. Ви благодарам.